Уставен суд нека пресече дали е противуставно упатството кое го потпиша министерот Лога за двете графи на етничка припадност во новите изводи од матичните книги, вели министерот за правда. Тој во однос на новите изводи и предупредувањето од експертската јавност дека упатството нема да помине на Уставен е дециден. Судот нека постапува согласно закон, вели тој. Ги осудувам овие паушални изјави, бидејќи ова упатство е врз закон, значи овие одредби и упатството се повикува во закон за матична евиденција и таму може тие да најдат ова решение за тоа што они мислат дека има таков проблем, а Уставен суд мислам дека се отворени врати и за тоа постои. Било што они да имат замерка, слободно нека одат до Уставен суд за ова работа. Јас мислам дека ова е од најдобрите решенија што можеме ние како министерство ја имаме дадено не во мој мандат, туку на 30 години. Дел од експертската јавност предупредуваше дека министерот се става над законот и дека упатството ќе падне на Уставен. Професорот Борче Давитковски вели дека согласно законот за матични книги, таква графа не може да постои. Согласно законот за матични книги, таква графа не постои. Таму си има матичен број, државјанство, родители, така натака. Значи, со подзаконски акт се врши операционализација на законот. Тоа е исклучиво противзаконито, тоа е законот за организација и начин на работа на државна управа, исклучиво го забранува. Као министер не смее тоа. Ако иде на Уставен суд, ќе му падне. При крајот на минатиот месец, министерот Лога тврдеше дека етничката припадност на граѓаните ќе биде впишана во секој ново издаден извод од матичните книги, со цел да се спречи злоупотреба при вработувањата во јавната администрација. Спорното упатство треба да стапи во сила по истекот на 8 дена од објавувањето во Службен весник за изводите на родените, односно на 23 јуни. А поради финансиски импликации за останатите категории, упатството ќе почне да се применува од идната година.